Тие се млади, но искусни во својот занает. Тие се храбри и одлучни дека во татковината најдобро се остваруваат соништата. За неполна година, откако си дојдоа од странство, тие градат свој нов дом, а започнаа и свој бизнис за храна. Во Феникс Фуд Хаус се приготвуваат готвени јадења, брза храна, а ќе се прават и кетеринг услуги. На менито се домашни традиционални јадења, но и специјалитети кои се служат во ексклузивни ресторани, како и сендвичи и друга брза храна. Зошто ваков бизнис? Од каде е таква идеја? Па, не знам, ние сме повратници од странство. После долги години живеење во Шведска, си дојдовме тука, на старото огниште, што се вика, и си направивме кујче во Кривогаштани. И ни се роди идеја кога требаше да порачуваме јадење за темели, за кров, за чатија, што се вели по наше прилепски, порачувавме од Прилеп. Немаше овде такво нешто и идејата беше таа, ни се роди таква. Не е само за брза храна, ќе биде и за готвени јадења, кетеринг услуга. Значи, ја мислам дека ќе ги исполнуваме желбите на секој муштерија. Ако има некоја идеја, нека каже што сака, се ќе направиме. Така, значи и домашни јадења. Да, да, готвени јадења обавезно ќе има. Секој ден различни видови на јадења. Имаме богато мени, преку 20-30 јадења, македонски традиционални, кои во секој одреден ден, имаме Facebook страница, Instagram, ќе биде објавено од денеска, од ручек, та после ручек да речам, за утре што ќе има храна, да си знаат луѓето. Исто имаме телефонски број, преку пораки и така натаму може да се порача похавани даски и така натаму, се за потребите на луѓето. Двете сопственички, Кате и Николина, своето искуство од работата во готварскиот занает во Шведска го пренесуваат дома во Македонија, во Кривогаштани. Знаеме дека имате таму работено. Да, работев јас во градинка, во куина, и така да имам доста искуство. Исто и сна ми работеше во турска куина, интернационална беше. И доста научивме и доста зедовме идеи од таму. Што сакаме да ги приложиме овде кај нас. Поддршка добијавме многу и од пријателите и од семејствата. Тука беше и агенцијата за вработување. Да, што ни помогна исто многу на почетокот. Како дошле до идејата? Едноставно. Како што велат дека е едноставно приготвувањето на храната со љубов и задоволство, зашто тоа се најважните зачини за секое вкусно јадење, а впрочем и за успех во секој бизнис. Ќе биде само по порачка, ќе се знае од денеска за утре што ќе има зготвено јадење, ако може луѓето да идат да си купува, немаме места за седење, значи само дојдиш, купиш и јадиш дома, што се вика, шалтер систем, да. А во потреба, во иднина, ако се јави потреба за дистрибуција, нормално дека ќе го исполниме и тоа нешто. Камено си тежи на местото. Така не тргна, значи, желбата за дома. Видовме како е во странство. То, не знам што да кажам, ето. Најмногу мислам дека заради децата. Заради децата си дојдовме, да. Сакаја поише овде него таму, ако се таму растени, овде се послободни, знаете како е во нашата држава, дома си. Кај и да појдеш во светот си, во странство, само овде си дома. И тоа беше најголемата причина да си дојдеме. Иако не си брат или сват, тогаш си пријател. Така е, така е, точно, така е. Сите се добредојдени да ги вкусат нашите јадења. Точно. И сакаме поплаки и пофалби. Да се подобриме ако сме лоши и така да се шири бизнисот, да бидеме успешни, ако сака Господ. Менито за готвените јадења е познато ден однапред, а работат со нарачки за посебни прилики. Храната може да се порача на телефоните 072 623 235 и 078 273 960. Отворањето на Phoenix Food House се одржа на 14 јануари, на големиот православен празник Василица, на првиот ден од новата 2026 година по стариот календар. Нека е со среќа, нека е со успех работата на куќата за храна Феникс.